се надевам дека сето она што досега го работевме заеднички со тимот на УНИЦЕФ и со пред се со луѓето кои што ќе ја спроведуваат анкетата, сите тие подготовки, нивна обука и слично, ќе дадат вистински резултат во самата анкета. Податоците, како што веќе беше споменато, се од исклучителна важност пред се за земјата. Не само за да го следиме, да се следи на предокот, туку пред се, да се видат состојбите моментални и да се преземат активности таквите да се подобри. Тоа е едно од најголемите вакви истражувања во земјата и со него се разгледува состојбата на семејствата во едно општество. И со него ќе подобро ќе разбереме значи каква е состојбата и со приходите, со имаштијата, со пристапот до здравство, со пристапот до образование. Исто така ќе разгледаме и начинот на кој што живеат, животните услови, како се воспитуваат децата.